Mbrëmjen e djeshme rreth orës 21 në magjistralen Gërçovë-Gostivar në vendin e quajtur Bunari i Seferit në afërsi të fshatit Trapçindoll ka ndodhur një aksident tragjik trafiku, ku kanë humbur jetën tre persona. Nga aksidenti tragjik kanë ndërruar jetë çifti Hadi dhe Besa Emini nga fshati Shitovë nga Kërçova, si dhe një person tjetër nga Manastiri, ndërsa tetë persona të tjerë kanë pësuar lëndime trupore, njoftojnë nga sektori për punë të brendshme Ohër, nga ku shtojnë se në aksident janë përfshirë tre vetura. Të lënduar nga ky aksident kanë mbetur edhe tre fëmijët e çiftit të ndjerë, nga të cilët njëri prej të miturve është në gjendje më të rëndë shëndetësore, njoftoi drejtoresha e Spitalit të Përgjithshëm të Kërçovës, Maja Cvetanoska Trajkoska, e cila foli në mënyrë më të detajuar rreth aksidentit tragjik. Во текот на вчерашниот ден, во 20 часот и 55 минути на магистралниот пат Кичево Гостивар се случи тешка сообраќајна несреќа во која има три лица загинати од нашиот град. При тоа има и повеќемина повредени. Во сообраќајката учествувале три моторни возила, од кои две возила биле во директен судир, третото возило се приклучило после судирот на сообраќајката. Учесниците од првото возило биле вкупно шест лица, од кои двајца сопружници се на лице место починати, тие биле странски државјани со потекло од нашиот град. Исто така во нивното возило имало и три деца, нивни деца биле, малолетни деца се сите, 2013, 2016 и 2021 година родени и во нивното возило имало и уште еден повозрасен родител, мајка на еден од починатите. Двајцата сопружниците, како што ви кажав, се починати на лице место. Повозрасната жена е во стабилна општа состојба, меѓутоа со потешки политравматски повреди на лакто и на подколеница. Транспортирана е со болничко возило и екипи во градска болница Свети Наум Охридски во Скопје, а трите деца се најпрви стабилизирани, поставени се интравенски линии, поставени се ервеи и трите деца се однесени во Скопје со болничко возило. Примени се трите деца на Универзитетската клиника за детска хирургија. Едно од децата е во потешка општа состојба, останатите две биле во малку полесна здравствена општа состојба. Од другото возило што било во директен судир, едно лице е починато на лице место, а останатото било донесено во потешка општа состојба, повикан е анестезиолог од дома, од нашата установа, интубиран е тој пациент и транспортиран е во Карил. Во сообраќајката уште едно патничко возило учествувало, меѓутоа тие учесници од тоа возило биле полесно повредени и задржани се на обсервација и следување во нашата болница. Во склоп на сообраќајката учествувале сите екипи од брза помош, повикани се дежурните екипи, приправни екипи, вклучени се хируршкото одделение од нашата болница, интернистичкото одделение, приклучени се сите сестри што биле во дежурна служба да помогнат. Направено е сѐ што се може во тој период да се направи и сѐ што е во опсег на нашите можности. Пациентите се најдобро збринети, сите се најбрзо што може реагирано, санирани и испратени се во Карил, значи тие пациенти што ви кажав, а останатата пациентка во Наум Охридски, другите пациенти од тројца починати, останатите се во стабилна општа состојба. Prokuroria Publike e Shtetit sot në mëngjes ka njoftuar se nga vendi i aksidentit janë grumbulluar gjurmë që do t'i nënshtrohen analizës mjeko-ligjore, ndërsa trupat e të ndjerëve janë dorëzuar për obduksion. Me udhëzimet e prokurorit publik vazhdojnë të ndërmerren veprime të tjera, njoftojnë nga Prokuroria Publike.